работи кои секогаш не собираат на едно место. На едно место каде што за сечи вкус има понешто. Нешто што не исполнува додека го споделуваме. Нешто што не сближува. И носи нови почетоци и незаборавни мигови во нашиот живот. Само со Близу. Нов старт со една година бесплатна телевизија. За само 845 денари месечно. Секогаш заедно. Секогаш Близу.